Во рамките на активностите за одбележување на меѓународниот ден на литературата за деца во Кочанската библиотека Искра се одржа средба со писателката за деца Билјана Црвенковска. Освен средбата во јавната општинска установа се организираше и креативна ликовна работилница на која учествуваше илустраторката Катерина Николовска. Активностите од одбележувањето на светскиот ден на литературата за деца ги следеше и делегација од руската амбасада во Македонија. Меѓународната порака за оваа година гласи «Ајде да растеме со книгите», ние се приклучуваме кон истата, а меѓународен покровител на истата е Русија, нашата пријателска земја. Денеска имаме гости и поддршка од амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија. Сите заеднички да ги афирмираме книгите и поблиску да ги приближиме во светот на децата. Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани по шести пат традиционално го одбележува меѓународниот ден на литературата за деца, меѓутоа за прв пат во рамките на годишната програма на Министерството за култура.